Имавме интересни и конструктивни разговори на кои што овие луѓе кажаа дека изминативе три години имале можност да видат и увидат кој и колку се грижел за нивните проблеми и барања. Исто така, заеднички дојдовме до заклучок дека она што Зоран Заев не ги слушаше и не ги гледаше собствените граѓани, односно она што Зоран Заев не покажа слух и вид за желбата на граѓаните на Република Македонија како пред, така за време, така и после, особено референдумот 2018 година, е најголемиот хендикеп за граѓаните на Република Македонија. И токму затоа, ние, дел од кандидатите на пратеничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата Обнова на Македонија, се обврзуваме дека од 15 јули ќе направиме повеќе за сите и секако повеќе за овие наши сограѓани.